прво да се навратиме на натпреварот. Нешто проговори со Лука Модрич. На балкански нешто, што разговаравте, што беше темата, се виде на камерите, меѓутоа не можевме да протолкуваме. Па добро, прво кога судијата отиде да гледа ВАР, тука бевме еден друг, зашто јас знаев дека он ќе шутира и јас му кажав дека сигурно е пеналти, чим иде да гледа ВАР. Да, и он, 100%, и дојде да шутира и ја викам, имам некоја традиција што сакам да разговарам со играчот да ми одговори. И одговор што не ми одговара мене да ми одговори. Али оваа ситуација, ја му викам, Лука, дачеш ми дрес ако ти одбраним пенал сам. И он се насмее и каже, ма дач ти, нема никакви проблема, свакако. И сега мене ми беше тоа за да може да не ми одговори ништо, да мисли, за да може да шутне кај што јас тоа сакам. Па јас го анализирав доста, имаше девет пеналти десно, три лево, еден пенал промашен лево со, ги памтам уште сега, еден пенал со Шмајкел промашено лево на светско првенство и на крај шутна у средина, што никој не очекуваме, али тоа е само една анегдота тука што се случува на терен.